Продолжува телефонската комуникација меѓу македонскиот министер за земјоделство Николовски и српскиот министер за трговија Расим Љаич околу проблемот со брашното. Во телефонскиот разговор што го имале, како што информираат од министерството, се разгледале сите опции за надминување на состојбата. Она што е засега сигурно е дека е договорено да се формира комитет составен од двете земји кој ќе ги отвори сите можни прашања. Како што неофицијално дознаваме, на маса освен прашањата за брашното, треба да се најдат и сите прашања кои ги мачат и македонските како и српските извозници за да се создадат услови за побрз и полесен транспорт. На крајот од овој комитет треба да произлезе еден протокол Скопје-Белград кој ќе значи крај за сите проблеми на извозниците од двете страни на границата кој што би требало да биде донесен пред да се одржи најавената прва меѓувладина седница закажана за овој месец во Ниш. Задутре во владата на заедничка маса премиерот Заев го свика комитетот за земјоделство и безбедност на храна каде се очекува една од точките на разговор да биде проблемот со српското брашно. Домашната мелничко-пекарска индустрија застана за одлуката на владата на Македонија да се стават контролни маркички откако ќе завршат анализите за квалитет и безбедност, за да може потоа да оди пред потрошувачите. Не гледаме ние никаква штета дека имало, освен штета што некој ако претходно го кршил правилникот. Значи некој си увозник, ако не работел по правилата, односно го кршил законот. Да, тој ќе има штета и треба да има штета. Затоа што реално ние мора да го заштитиме нашето, значи население. Не збориме само за брашно, значи се што треба да се испитува како влез храна на во Македонија треба да се испитува. Нашите мелничари се зачудени како тоа српските извозници трпеле загуби од 200.000 евра месечно, кога со новите измени маркиците поевтинуваат за 0,3 денари за килското пакување и по 1,3 денари за пакувањето од 25 килограми. Последната изјава на Љаич е дека не сака да се воведуваат контрамерки за Македонија, кои пак најмногу ги засегаат нашите извозници на зеленчук.